дигитализацијата на процесот ќе придонесе и до по-квалитетно следење на исполнувањето на стратешките приоритети на државата од аспект на нашата европска агенда, како и подобро планирање и координација на странската помош, нешто што е законска надлежност на нашата институција. Електронската регистрација на проекти е само еден сегмент од седат базата, значи е дигитализација и врзување со стратешките приоритети од другите модули на интегрираната НПА платформа, се работи со цел подготовка на интегрирана НПА платформа за управување со процесот на преговори, со која ќе се надградат постојните бази и ќе се развират нови функционалности и оперативни системи. И ова на некој начин обезбедува подобро искористување на ИПА средствата и е подготовка за структурните и кохезионите фондови.